Вороеви уништуваат се пред себе. Ова се мароканските скакулци кои деновиви ги окупираа ораниците во лакавичкиот регион на потекот помеѓу Штип и Радовиш. Нудари им се зелените стебла на детелината, житериците, но и градинарските растенија. Земјоделците се во паника. За нив, иако засега мали поголемина, што туку излезени од ларвите, штетниците се злокобна закана дека доколку не се стори ништо, годинава од стотиците хектари под житарици ке немале. Тутуните ги здоа бостаните што имаше. Па сите тие работи што ги напомнаа и житата и растенијата, чак што беше и на дрвците ударат на се, па и народа не смее да оде по ни, плаше се да не се некој отровни. Колку се агресивни мароканците покажуваат снимките, ги има насекаде. За миг, еден рој може да соголи по голема нива со детелина или жито. Прочем, уништените стебла се повеќе од аргумент за кажаното. Земјоделците не знаат како да се справат со нив. Тоа се стопира, се треба да преземат, дека ние знаеме што треба се да искаќе. И експертите предупредуваат, надлежните задолжени за уништување на аграрните штетници навреме да действуваат. Во спротивно, ако скакулците како што оценуваат формираат рој, за житериците ќе им нема спас. Тролата на скакулците се прави уште се откриват нивните гнезда, односно нивните легла на јајца, кои се викаат олотеки. Инако веки кога се тие тргнати како јата, многу тешко можат да се сузбијат. Надлежните од Штипската подручна единица на Министерството за земјоделство упатија апел до засеќнатите земјоделци подитно да им достават барање за третирање против овие штетници. Таква била процедурата, а финансиската тежина за само едно авионско третирање со прскање тежи над 6000 евра.